Мицковски прави кривично дело доколку за двојното убиство има докази, а на полицијата не им ги достави, изјави денес министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Треба да се знае дека и Мицковски и сите оние кои што имале или имаат докази, како што викаат, дека веднаш треба да ги предадат на истражните органи. Доколку не се предадат тие докази, тоа е кривично дело. И тоа треба јасно да ни биде на сите. За Спасовски сега не е момент за политиканство и политизирање на случајот. Политизирањето, политиканството или било што во вакви случаи на убиства, мислам дека уште еднаш ги убива жртвите и тоа не е добро, затоа што нема никаква цена која што може да биде оправдана од ваков вид. Мислам дека тоа се политиканство од најдолен вид. Во однос на прашањето дали адвокатот на осомничениот Љупчо Палевски, кој што го однел до Белград, ќе добие притвор, а возачот Стефан Димковски кривична заради транспорт на Палевски од Србија до Турција, Спасовски изјави. Во однос на адвокатот, да, задржан е во полициска станица на распит, кој што сѐ уште трае во рамките на тоа 24 часовно задржување и кога ќе заврши ќе се одлучат службите што понатаму ќе се прави. Ме информираа службите дека ќе се поднесе кривична пријава.